Ministero за транспорт и врски Благој Бочварски на списокот со универзални мерки за штедење што ги донесе владата за сите државни органи, додаде и забрана за полнење на електрични тротинети во канцеларија. Забрането качување со лифт на веспи, велосипеди и електрични тротинети и нивно полнење во канцелариите. Стои на известувањето закачено на секој од нивоата на петкатната зграда на Министерството за транспорт и врски, подпишено од министерот Бочварски. Мерките ќе важат до 31 март 2023 година.